Денешниот ден за нас е многу значаен. Успеавме да го реализираме сонот кој се осмеливме да го сонуваме, идејата за поинаква нова понуда во здравствениот систем од денес за нас и за вас станува реалност. Ви нудиме грижа за вашето здравје од највисоко ниво. Ви нудиме квалитет, професионалност и ефикасност во превенцијата, дијагностиката и терапијата, мноштво на здравствени услуги кои ќе ги добивате на едно место од тим на високостручни лекари со повеќе од 100 години комбинирано искуство од повеќе области: општа медицина, специјалист по семејна медицина, гинекологија, интерна медицина, трансфузиологија, офталмологија, стоматологија. Има повеќе луѓе кои дадоа свој придонес кон создавањето на Поликлиника Три Водолиеви и во оваа прилика би сакала да изразам огромна благодарност до сите кои на еден или друг начин не поддржуваа на нашиот пат. Сакам да им се заблагодарам на нашиот син Кире, на нашата ќерка Светлана, нашиот зет Митко и нашите внуци Катерина и Кристијан, кои беа со нас во секој чекор. Посебно сакам да им се обратам на вработените во ПЗУ Три Водолиеви, тимот кој 12 години не поддржува и учествува во градењето на нашиот бренд, луѓе кои станаа дел од нашето семејство. Носителот на тимот, специјалистот по семејна медицина, доктор Зоран Баласки, кој е заедно со нас од самиот почеток и несебично го вложува својот професионален капацитет во унапредувањето на ПЗУ Три Водолиеви. Во оваа прилика го поканувам доктор Зоран Баласки да му врапчам официјална благодарница за успешна работа и особен придонес во развојот на ПЗУ Три Водолиеви. Продолжуваме понатаму. Ги поканувам и останатите членови на тимот. Доктор по општа медицина, доктор Даринка Лапевска Максудова, која се приклучи во тимот на ПЗУ Три Водолиеви пред 3 години и која ја гледаме како иден специјалист во нашата поликлиника. Медицинските сестри Јулија Грчева и Бранкица Раброва, кои 12 години ја извршуваа својата работа професионално и со својата стручност и љубезност го градат нашето реноме. Вработените во биохемиска лабораторија, доктор Колјо Апостолов и Тонија Раков, кои го проширија нашиот тим пред 6 години и претставуваат негов неразделлив дел. Тони, браво, Тони. Тони, браво. На крајот ви се заблагодарувам што ни удостоивте со вашето присуство и ве поканувам на заедничко дружење со пригоден коктел да го прославиме денешниот настан. Ви благодарам.